Денеска во полициската станица во Кочани се одржа првата крводарителска акција на која се пријавија и крв даруваа 35 полициски службеници. Крводарителската акција се спроведува согласно годишниот план за работа на полициската станица, а истата е во соработка со Центарот за трансфузиона медицина од Штип. Голем број од младите полициски службеници изражуваат желба да дојдат да даруваат крв, прашуваат за акциите кога ќе се спроведуваат, така да до сега можам да кажам дека 30 до 40% од младите полициски службеници дојдоа, даруваа крв, до крајот имат се најавено уште тројца да даруваат крв, со тоа што акцијата предвидена за почетокот на 2019 година ќе ја спроведеме. До крајот на оваа календарска година ќе се одржат уште две крводарителски акции, кои исто така се очекува да поминат успешно и да се соберат поголеми количини на крв.